Проверено е све дека не се формални инвеститори кои што доаѓале порано. Овие инвестиции што ќе бидат направени на Универзитетот и на Вофине, ќе бидат инвестиции, едни од поголемите инвестиции во задните години во Република Македонија. Не зборувам за инвестиции од ситни мали пари. Значи, спремни се да влезат 50% и во Универзитетот, и во мојата фирма Фине, и да се направат на вистина едни големи, големи инвестиции кои што ќе имат добивка и придонес и самите студенти, и Универзитетот, и фирмата, но и Република Македонија.